Vozna garnitura koja što veke se obreke na relacija Skopje Bitola je komforna i ima site performanci za kvalitet i udobno vozenje na patniците. Рековме дека од неодамна се ставени во употреба, но тука и прашањето каков е односот на патниците со оглед на тоа дека тие влегуваат во нови превозни средства. Точно е, како што претходно напоменав, овие возни средства нудат многу повисоко ниво на квалитет. Именно со тие возни средства патниците конечно ќе можат да уживаат во она што го заслужуваат, односно да уживаат во квалитетот на услугата, но и комфорот кој се пружа во возовите. Значи, тие поседуваат климатизирани се, вакуум тоалет, како што е во авионските превозни средства, во авионите, исти такви вакуум тоалети, значи, каде што не се шири миризба и така натаму. Поседуваат средства за противпожарна заштита и сите пропратни системи кои отсликуваат безбедноста на едно железничко превозно средство. Што се несува до односот на патниците, за жал, не многу често, но се случува да имаме девијантни појави од поедини патници кои ги користат на нашите услуги, што во една рамка и не е разбирливо со оглед на тоа дека таквите превозни средства се баш за граѓаните, за истите тие граѓани кои ги користат, не се тие средства од македонски железници и тука е ограничена нивната употреба, тие се средства баш за граѓаните и одговорноста во погледот на користењето и зачувувањето на јавното добро кое во случајот возот треба да биде на повисоко ниво и верувам дека граѓаните, голем дел од нив, да не речам 90%, ја разбираат ова проблематика и разбираат дека доколку сите ние заедно ги зачуваме возните средства многу подолго, и ќе имаме многу поквалитетен превоз во иднина.